Psihološkoto savjetovalište Psihomodus е повторно наша денешна станица во средните минути во кои зборуваме со стручно лице, денеска постигнати по предлогот на една наша редовна гледачка, баба од скопската населба Каркуш. Доктор Сонја Алексиќ Вуковиќ е повторно наш денешен домакин, а имаме една тема која што е наистина многу осетлива. И верувам дека секој кој што ја има оваа тема во семејството, оваа ситуација во семејството, бил принуден да побара помош или ум, што викаат од стручно лице или лице со стручно искуство. Кога е вистинско време да му се каже на детето дека е постоја? Мислам дека недоволно бараат помош во смисол на консултација и советување во кога овој работи за причувување на дете и најчестата реакција е криење или прикривање. Нели, што е најлошото решение? Секако дека овој треба да се каже вистината, затоа што ризикот да тоа детето го слушне на неадекватен начин, од неадекватни особи е огромно. А последиците се страшни. Страшни се последиците и стварно може да биде разно-разни реакции, многу лоши психички реакции, зависи не и од возраста и така тоа кажано и дознаено. Видите тоа, мислам, мене ми изненади ова една особа која цело време имала чувство дека е посвоена, а не знаела, а дознала во возрастно доба, мислам така. Ове. И како беше нејзиното лично доживување на тоа кога дознала дека вистина е посвоена? Разочарувачки или? Вака, односот на родителите сепак бил или беше прилично добар, значи така да немаше многу лутина. Меѓутоа, идејата дека си го, чувството си го потврдила, тоа е многу, многу интересно. Така да, може да се запрашаме кои се све начините на тоа да се нешто дознае. Не е само зборувањето, очигледно, има многу други начини. Така да, ова е многу деликатна тема и кога е вистинското време? Како малечко дете се, малечко како бебе се постои. Кога е веќе вистински тоа зрело да почне да му се сервира една по една информација како се тоа се случило? Па може овој да кажеме многу рано да се зборува на нека таква тема дека овој мајки се оние кои чуваат деца, не ве, или кои ги сакаат децата и така натаму. Меѓутоа, за да му се каже оваква работа на детето треба значително да ја разбере. Значи, треба да биде способно да ја сфати. И мислам дека тука негде, значи, околу четвртата, петата година, или тоа е толку индивидуално, значи, возможно е порано или покасно, а во секој случај, кога детето ќе почне да покажува интерес за раѓање на животот, нели? Тоест, на кој начин се ствара животот, како се става децата, како се раѓаа децата, и така, оние приказни, нели, со штркот и така натаму. Тие се убави за помали деца. Значи, меѓутоа секако во овој период е возможно, значи да му се пристапи на детето. Прво отворено и без многу драматизирање. Многу е битно. Значи, околу тоа да не се прави драма, да не се. Значи, да биде тоа посмирено, со доживување и родителот треба да го има тоа чувство дека е сосема во ред, дека она што он го кажува е во ред, дека е верува во тоа, дека не е битно кој го родил детето, туку кој го чува детето, дека тоа правиот родител или дека тоа родителот. Меѓутоа, идејата, не треба да се понуди идејата дека е отфрлен од своите биолошки родители, во смисол, значи не можела е да го чува. Значи не е нете така, или така, тоа се, мислам, страшни повреди. Значи, така, значи, треба внимателно, без многу драма, да се понуди тоа на детето. И сега, нормално, дека се тоа она што ќе го добиеме како одговор, треба го некако неутрализираме, значи, може да биде добар одговор, има шанси да е многу добар одговорот. Во ситуација кога, ако е ова еден убав отворен однос, да ја затврсти довербата и сигурноста на детето, затоа што све друго ќе биде чувство на несигурност, еве као и оне пример што го кажав. Така да, значи, многу е битно какви тука емоции владеат. Значи, вербата и за што се... Само тоа е безусловна љубов. Ако
му ја покажеме таа безусловна љубов. Ето